фотоволтаици годишно на Штип ќе му штедат поблизу 7000 евра. Заштедите ќе ги почувствуваат три институции, и тоа Ванчо Прке, филтер станицата и територијалната противпожарна единица. Се работи за фотоволтаици кои што ќе прават заштеди на електрична енергија на годишно ниво од 420.000 денари за сите овие три објекти, што значи дека овие објекти ќе можат и овие институции да своите средства ги инвестираат понатаму во потребите кои што им се најнеопходни за подобрување на условите за работа на вработените овде и на нивните објекти. Енергијата која што ќе ја произведуваат овие фотоволтаици од објект е 25.000 киловат часа на годишно ниво, а вкупно заедно се 75.000 киловат часа електрична енергија за сите три објекти. Која институција колку точно пари ќе заштеди, ќе се знае до крајот на овој месец. Да, овој месец сме уклучени, ја чекаме сметката за електрична енергија и ќе ја видиме разликата. Кажа градоначалникот, тие средства ќе употребиме за опрема на пожарникарите, односно на ТПП единицата. Инаку, фотоволтаичните панели се поставени со грант од владата добиен преку Европската Унија. Освен во Штип, фотоволтаици беа поставени на објекти во сите општини од регионот.